Еве, јас ќе кажам како нов претседател на Советот на општина Велес, овие обуки се од големо значење, затоа што се стекнуваме со одредено знаење како да раководиме со своите општини, како да донесуваме правилни одлуки во однос на економскиот развој, во однос на буџетирањето и во однос на тоа дека ни помага да имаме автономност надвор од политичките партии, да имаме автономност во носењето на одлуките. Оваа годишна конференција и овие работилници се од голема важност за нас, претседателите на Совет, и за сите советници. Најпрвин, можам да ви кажам дека важноста на оваа годишна конференција е од тоа што сите ние, како претседатели на Совет, ги дознаваме нашите надлежности, ингеренции и улоги како претседатели на Совет во креирањето на локалните политики. Другиот дел, оној дел поважниот за нас претседателите на Совет, е токму она мрежување на претседателите во кои ние, претседателите на Совет, разменуваме искуства. Тоа е од најголема важност, затоа што теоријата е едно, а практикувањето и практиката е нешто што на сите нас ни е најпотребно. Atëherë këto tre ditë morëm pjesë në konferencën vjetore të organizuar nga UNDP, Ambasada e Zvicrës dhe Ministria e Pushtetit Lokal, në cilën u njoftua me rolin e këshilltarëve, me temën fuqizimin e këshillave në nivel lokal, ku u shtjelluan shumë tema të ndryshme, tematika të ndryshme, biseduam për analizat të cilën i kishim bërë, për rolin dhe funksionin e këshilltarit, cilin ai e ka në nivel lokal. Uroj dhe shpresoj që këta grupe punuese të vazhdojnë edhe me këshilltarët e gjithë komunave të tjera, që edhe ata të jenë të njoftuar me rolin dhe punën e tyre të cilën e kanë për një mandat katërvjeçar. Не секогаш советниците се со експертиза за водење на совет во таа материја. Доаѓаме како советници од различни профили, со различна експертиза, со различно ниво на познавање на локалната самоуправа. И секогаш на почетокот на мандатите е пожелно и е од голема важност да се започне со ваков вид на едуцирање на страна на советниците за тоа која е улогата на советникот во носењето на одлуки во интерес на граѓаните.